Знам дека околу 90% од прилеп ја сакаат твојата музика, твојот начин на изведба, затоа што е отчетен. Tako je, uvijek kad dođem u Makedoniju, bilo koji grad, budem dočekan, budem lijepo ispoštovan od kuće, kao da sam domaćin, tako da ti 90% što pominješ, i ja osjećam njih, ja dam onda 190% od sebe, i drago mi je da sam još tu, drago mi je da još me jel vole, da je to rock and roll, još, evo sad smo ovo je festival, tako je, moto skupa, ali uglavnom smo pjevali rock and roll i to mi je najviše drago što ljudi znaju i što ljudi znaju da uživaju. Ima nešto što krasi Prilep, a to se festivalite. Jas ne znam da li Isak saka da dojde na Prilepskiot festival ili ovaka na jedan ovakav festival. Pa dobro, ja nisam pozvan na te Prilepski festivale, ali sam jednom bio na trgu, ja mislim prije 2 godine, ovo je drugi put, ali festival drugi koji se zove Motoskup, tako da bi vrlo rado došao da me pozovete i na taj festival. Tako, smetaš li neka nastapo tvoj od zvezdite na granti, tvojata pesna Stipu Gatibo ti otvori tvojata karijera ili polekano sigurno veke? Pa ne šteta mi, ja znam da je to tako, ja znam da je Stipu Gatibo napravilo mene da me znaju ljudi, iako mislim da je to moja pjesma, nije to moja pjesma, ali eto, Bože moj, ne smeta mi uopšte, samo gradim svoju neku karijeru, hoću svoje pjesme da me znaju po mojim pjesmama. Naprimjer, po tvojata prva pjesma Utro. Tako je, Prvo jutro, jesno. Koji se tvojite spečatoci od današnje od nastav bi se vratili povtorno u Prilep? Da, naravno, uvijek bi došao sa zadovoljstvom, što ne. Порчен што е една прекрасна организација, уште од пладневните, попладневните часови со она дефилени центарот на Прилеп се најавил фестивал. Како сте задоволни вие како председател на клубот и делот за организацијскиот одбор? Најпрво голем поздрав за сите слушатели на Пела Радио. Мотофестивалот Рисо и е традиционална организација 15 години со ред. Со источок на оние години од ковидот кога заради оправдани причини можев да се организира вакви настани. Секоја година се подобар и подобар. Се учиме на грешките, растиме, стануваме подобри во нашата организација, а сето тоа е огромна благодарност на сите членови на Мотоклубот Рисој. Посебно на младите сили, на младите членови кои што дадоа свој значаен придонес за организацијата на овој настан. Ова година сме премногу задоволни, првини од бројот на посетители, од бројот на вистински мотори кои што присуствуваат на овој настан и во дефилето кое што беше во предпладневните часови, и импозантна бројка, искрено не ја знам, меѓутоа према она што бидов сигурно беа присутни повеќе 300 мотори. Гостите, реакцијата нивната и за време на дефилето и за време на забавни музички дел е фантастична, сите се воодушевени од први изборот на групите, настапот на домашните групи, настапот на Исак Шабанович и неговиот бенд, а сега и повторно последната група Solution Band од Куманово, кој што се стварно едни од најпознатите рок групи на Македонија. Се надаваме, веруваме дека ќе продолжиме со ова исто темпо и дека до година ќе биде многу подобро. Ja se zovem Isak Šabanović, a vi slušate Radio Pela iz Prilepa. Neka vrijeme samo broji, I'm